Прислушкуваш ли ти? А ти зошто така подмолно ми се приближуваш? Се разбира дека не прислушкувам. Сакав да прашам дали им треба нешто, а кога слушнав гласови, не знаев што да правам. Буквално слушаше што се зборува внатре. Ај, Ипек, ма, ај, Ипек! Не трескај глупости, нема такво нешто. Кога им ги слушнав гласовите, не знаев што да правам, тоа е сѐ. Зете мој, со години сум ви преголем товар на вас. Јас одсега би сакала сама нешто да направам. Што ќе направиш, Хандан? Секретарка ли ќе бидеш? Таа плата, душо, нема да ти биде доволна ниту за фризер. Штом Хандан така решила, треба да ја почитуваме нејзината одлука. Мислам дека Хандан прво добро треба да размисли на оваа тема, да бидам искрен. Толку години воопшто немаш работено. А исто така, ниту мене не ми е јасно зошто донесе таква одлука. Селда, ќе може да поразговараме малку во работната соба кај мене? Се разбира. Ај ве молам, госпоѓо Султан. Јас не сум во состојба да ги слушам вашите прекори. Да видиме како од сега ќе стоиш на сопствени нозе, млада дамо.